Ние читавме досега текст за да се снајдеме в пошта, в банка, а денес ќе го читаме текстот кој ќе ни овозможи да се снајдеме в продавница, во продавница. Ве молам, од страница 8, ќе го читаме текстот продавница. Зузана, ве молам, почнете. Здраво, Веро. Што купуваш? Здраво. Купувам продукти за јадење. Набавуваш само за еден ден или за повеќе? За следниве 5 дена. За следниве с? За следниве 5 дена. Ви се молам, дајте ми 2 килограма шеќер, 3 конзерви риба, 2 супи, 6 кути цигари. Цигари. 400 грама свинска маст, 1 кило масла, 700 грама кашкавал и 500 грама ориз. Благодарам. Една грешка е масло. Масло, да, 1 кило масло. Уште нешто ви се молам? Благодарам, не. Направите сметка. Имате... Направете. Сметка, да? Имате вкупно 4300 динари. Уште еднаш реченица, да? Имате вкупно 4300 динари. Благодарам. Тоа е целиот текст. Каде се одвива? Каде се води овој разговор? Каде разговараат? Разговор. Продавница. Може со цела реченица? Тие разговара продавница. Како се викаат двете жени што разговараат продавница? Како се викаат? Жените се викаат Ана и Вера. Вера. Што се тие? Дали пријателки, другарки, соседки? Што се? Тие се пријателки. Што купува Вера? Што купува? Или што купи Вера во продавницата? Вера купи продукти за јадење. Моите врски со Македонија и со македонскиот јазик датират од пред 16 години. Во 59-та година дојдов во Скопје како лектор по полски јазик на Филозофскиот факултет. Останав тука 8 години, за тоа време го совладав македонскиот јазик и почнав да се бавам со научна дејност од областа на македонистиката. Тука исто така спремив учебник по полски јазик за македонските студенти. Кога се вратив во Полска, меѓу другите предмети, почнав и со предавање на македонски јазик. Последниве години ние образувавме една група за југославистика, на која се предава македонски јазик, литература, фолклор, култура. Својата научна дејност ја почнав, како што реков, уште во Македонија, се занимавав со разни научни прашања од областа на фонологијата и на морфологијата на македонскиот јазик. Мојата докторска дисертација, напишана во Скопје и објавена во Скопје во 70-та година, носи наслов «Топономастиката на Охридско-Преспанскиот базен». Овој крај добро го познавам, бидејќи имам прошетано тука и посетено околу 150 села. Последно време подготвив нова книга за личните имиња од Азот, која ми е хабилитациона дисертација. По завршувањето на оваа дисертација, сум избран за доцент на Варшавскиот универзитет во Институтот по словенска филологија. Моите научни интересирања за македонскиот јазик продолжуваат и понатаму и сега главно се занимавам со синтаксата на македонскиот јазик, со некои семантички прашања, особено за категоријата на степенот во македонскиот јазик и во другите словенски јазици. Јас сум асистент на Институтот на славистика во Цюрих. По занимање
Ja се специализирав на руската и француската литература од 19-тиот и 20-тиот век. Зборувам на германски, француски, мађарски, англиски, руски и малку на полски и словеначки. Сега прв пат учествувам на семинарот за македонски јазик, литература и култура. Уште во Цурих слушав многу позитивно во врска со семинарот на македонски јазик, литература и култура. И сега искрено можам да потврдам дека слушано се согласува со мои овдешни впечатоци. Посетувам почетен курс на лекторските вежби и сум многу задоволна од нив. Со голем интерес слушам предавањата на различните теми на македонски јазик, литература и култура. Многу ценам дека семинарот даде можност да учесници познаваат не токму структурите на македонскиот јазик, ама и интересната и многустрана македонска култура. Мене лично најмногу интересуваат древните македонски фрески. Фреските на Нерези, Курбиново на Света Софија во Охрид ми дадеа многу силни впечатоци. И да не заборавам да споменувам македонската народна музика и игра, кои мислам имат извонреден интерес за сите странците. Можам сега да кажам нешто на структура и тешкоти на македонски јазик, кои ми се чинат характеристични и необични во контекстот на другите славјански јазици. Категоријата, тоа се категоријата на определеност и неопределеност и сложена употреба на привременските форми, како имперфект, аорист, ел форма и така натаму. На жал, сегашен првиот контакт со македонски јазик не може да ми даде можност да се заглабочувам во структура на македонски јазик. Се надевам дека ќе имам прилика и друг пат да го посетам семинарот и ваша убавата република. Во рамките на семинарот за македонска литература, култура и македонски јазик, прв пат сум во Македонија, а моите контакти со Македонија многу постари се. Работив 3 години како гост-доцент за германска литература, за германски јазик во Скопје на филозофскиот факултет и сега се интересирам понатаму за македонски јазик, за македонската култура и македонска литература. Семинарот за македонски јазик за мене многу интересен. Имам можност да повторно да разгледуваме Македонија, многу културни споменици, многу добра атмосфера овде во Македонија, во Скопје, во Охрид. И исто така имам можност да почувам контакти меѓу Германска демократска република и Македонија. И имам можност да споруваме со луѓето овде, со другите учесниците на семинарот од многу земји на светот. На Македонија сум за прв пат. Многу сум задоволен дека успеав да ги видам интересните споменици на македонската култура, посебно во Охрид, за кој сум знаел уште во Москва. Јас го учев македонскиот јазик како помошен лингвистички предмет на филолошкиот факултет во Московскиот универзитет Ломоносов. Инаку се занимавам со влијањето на јужнославенската средневековната книжевност врз средневековната руска книжевност. Посебно би сакал да му заблагодарам на семинарот за македонскиот јазик,
на директорот и на управата за одлична организација на нашиот престој во Скопје и во Охрид. Многу сум задоволен дека имав можност да ја видам Македонија, да го слушам македонскиот збор, македонскиот јазик и тој настан во мојот живот ќе ме остане во сеќавање. Јас сум од Шведска, се викам Биргита Енглунд. Имам стипендија од катедрата за словенски јазици на Универзитетот во Стокхолм. Таму пишувам дисертација за прашалните реченици во македонскиот јазик. На семинарот во Охрид сум веќе по втор пат. Семинарот дава на мене добра можност да го чујам живиот македонски јазик. Освен тоа, имам тука можности да се среќавам со колеги од различни земји и да се консултирам со македонските јазиковеди. По враќањето во Шведска, имам намера да извршам преводи на некои македонски прозаисти, како, например, Живко Чингу, со кого веќе имах средба. Јас мислам дека македонскиот семинар, кој што е еден од најстари во социјалистичка Југославија, има нешто што е повеќе од останатите филолошки, книжевни, јазични семинари во Европа. Тоа што е повеќе, тоа е дека македонистика денес не е само една научна дисциплина, како русистика, полонистика, словенистика, бохемистика. Македонистика е не само научна дисциплина, тоа е и определение. Тоа значи една емоционална врска, еден однос кон народ, култура, земја, пејзаж. Се што имавме возможност да го видиме за времето на семинар на македонскиот јазик, литература и култура и во Скопје, и во Охрид, и во екскурсиите, и во патување од Охрид, од Скопје до Охрид. Осмиот семинар за македонски јазик, литература и култура, што го организира Университетот Кирил и Методије во Скопје, ги постигна очекуваните резултати и по бројот на учесниците, и по структурата нивна. Фактот што на семинаров година присуствува 108 учесници од 20 земји широм светот, односно 60 на славистички центри, мислам дека сам по себе зборува во оваа смисла. Од друга страна, на семинарот зедоа учество низа истакнати стручњаци од областта на славистичката наука, како и помлади колеги кои што допрва мислат посериозно да се зафатат со своите научни истражувања од областта на македонистиката. Преку 18 одржани предавања од најистакнатите наши универзитетски професори, учесниците можеа да се запознаат со најсовремените, најактуелните проблеми во нашата лингвистичка наука и книжевната историја, а со посебно интересирање учесниците ги следаа предавањата од областта на македонската култура и уметност. Исто така,
Одржувањето на лекторските часови секојдневно има возможи на учесниците во поголема мерка да го совладаат своето практично знаење на македонскиот литературен јазик, а на оние кои тоа знаење го има веќе постигнато досега, учествувајќи на досегашните наши семинари, им се овозможи да го поусовршат тоа своје знаење. Одамно постигање на годинашниот осми семинар беше одржувањето на тридневната научна дискусија на две лингвистички теми и една тема од областта на книжевната историја. Во средиштето на оваа проблематика се наоѓа балканистичките испитувања, така што во рамките на оваа дискусија македонскиот јазик, македонската книжевност и воопшто македонската култура си го најдоа своето место. Низа од учесниците посебно се осврнува на македонската проблематика, акцентирајќи ја токму неа во своите компаративни истражувања. Беа поднесени вкупно 35 кореферати, 22 од областта на лингвистиката и 13 од областта на книжевната историја, и воопшто со 54-те дискутанти во текот на тридневната работа, ова научна дискусија би рекол дури и ги надмина нашите очекувања. Во таа смисла можеме да констатираме дека се заклучи, се дојде до едно сознание дека во нашата идна работа одржувањето на вакви научни дискусии се, речи се, задолжителни. Општо речено, семинарот ги постигна своите очекувања, односно организаторот може да биде задоволен со постигнатото. Во иднина се разбира престои едно уште поголемо проширување на неговата работа, и тоа проширување во смисла на нови форми и избогатување